Преку проверка на моторичките способности започна тестирањето на пријавените 7697 кандидати за вработување на 300 полицајци во Министерството за внатрешни работи. 500 кандидати на ден, поделени во четири групи, своите моторички способности ги покажуваат пред стручни лица. Оние кои од првпат нема да успеат да ја исполнат бараната норма, имаат можност да се обидат тоа да го сторат уште еднаш. Министерката за внатрешни работи истакна дека тестирањето се врши максимално транспарентно, а според денешниот прв ден се чини дека има кандидати кои ги исполнуваат зададените критериуми. Евидентно е дека се работи за една многу силна конкуренција, меѓутоа тоа за нас значи можност да селектираме квалитет, односно да ги селектираме оние кандидати кои ќе постигнат најдобри резултати по однос на сите проверки. По спроведените проверки на моторичките способности, оние кои ќе ја поминат оваа елиминациона фаза се запишуваат во ранг листата за проверка на писмено тестирање. Спроведувањето на писменото тестирање се состои од психолошки тест, општообразовен тест и изработка на есеј. Оценувањето и бодирањето на тестовите од писменото тестирање ќе се врши од страна на комисијата и стручни лица, пошто повторно ќе биде изготвена ранг листа од страна на комисијата, врз основа на постигнатите резултати од писменото тестирање. По завршувањето на оваа фаза ќе следи интервјуирање на кандидатите. Најдобрите 300 ќе станат новите полициски службеници.